Во таа, би рекла, демократска битка или заложби за тоа колку повеќе или кој субјект или политички актер ќе го има просторот во медиумите, мораме да воспоставиме одредени етички критериуми кои што нема да бидат само на хартија, меѓутоа ќе значат и многу поголем учинок од сите ние кои што партиципираме во тој јавен простор. И затоа верувам дека ово е прв чекор во таа насока, во градење на еден многу позрел демократски капацитет на сите институции, но и на субјектите внатре, за да придонесеме заедно за една поголема свесност во однос на пораката и како таа ќе биде перцепирана од страна на јавноста. И појувам од себе, но верувам и моите колеги, сериозно во даден момент, како што кажа и професорката по комуниколошки науки, дека многу работи можат на исти начин исто така да бидат презентирани и кажани, а при тоа да внимаваме дали и како таа стигнува до јавноста. За мене навистина е сериозно, не би сакала да се повторувам, но она насилство кое што, за жал, има пораст веќе подолго време, некогаш, тоа ќе го кажат и многу постручни, треба да се внимава и на јавниот простор и дискурс кои пораки се праќаат и чинам дека сите треба да имаме одговорност во таа насока.